Чуло е второ советување на Словено агронаука и пракса и се надеваме дека ќе прерасне традиционално да се одржува секоја година. Ако минатата година дадовме акцент на прецизното земјоделство и предностите од истото, во смисел на конкурентност на производите, заштита на вотрошоци, оваа година дадовме предност на една актуелна и перспективна тема, а тоа е начини за потикнување на трансферот на знаења, технологии, иновации во правец на проширување и продлабочување на сработката помеѓу науката и праксата. Друго што сакам да кажам дека за разлика од спредната година имаме за околу една третина повеќе учесници со повеќе реферати и веќе, како што и сами гледате, просторот ни станува тесен. Со негово присуство не удостои министерот, ќе обравиме една успешна почеток на успешна соработка со Министерството за еден интересен проект за безвирусно производство на посадочен материал од компир и се надеваме ке во наредните години тоа успешно ќе го спроведеме, бидејќи нашата земја во целост е зависна од увоз на посадочен материал од компир. Како е вашето искуство како професор и колку земјоделците се подготвени да слушнат науката, бидејќи има сериозни истражувања дека тие воопшто не применуваат нови технологии и не ги интересира што се случува во светот на науката? Јас не би се сложил со вашите изјави дека тие не применуваат, дури ние од нив црпиме идеи. Во смисел на еве за следната година веќе имаме идеја која да биде нели панел дискусијата на што да дебатираме. Тие применуваат, но наше е да им го покажеме патот како тоа да го сторат. Еве на пример јас ќе споменам темата која следната година ќе биде најверојатно предмет на панел дискусија, тоа е сејдба без обработка на почвата. Тоа самиот збор кажува дека има големи предности. Една таква агротехника која во соседните земји се применува. Така беше и со прецизното земјоделство, така е и со или редуцирана обработка или сејдба без обработка. Последните години еве го спомнав јас прецизното земјоделство. Исто така не споменав дека имаме тука доста представници кои што се занимаваат со продажба на биопестициди и имуностимулатори за растенијата, кои што даваат многу значаен удел во претрпување на негативните абиотски и биотски фактори кои што бевме сведоци до пред некој ден. Немаше дожд 2-3 месеца, еве за среќа ни падна дождот. И имаме представници од страна кои што се нудат со свои производи кои може да помогнат на растенијата за да ги пребродат тие стресови, тие стресни ситуации од негативни фактори. И секако дека втор и важен акцент на биопестицидите е нивната еколошка прифатливост, не се штетни за животната околина. Добро, денеска ми е драго што по втор пат сум тука на Универзитетот Гоце Делчев, заедно со ректорот, со деканот на нашиот матичен факултет тука во новој универзитет, на второто советување кое што сум сигурен и убеден, она што го видовме минатата година гарантираше една продолжување на овие активности кои што ги има универзитетот, зголемување на бројот на учесници, на трудовите и на самите активности. Мене ми е особено драго што овој период ние го искористивме за зајакнување на нашата соработка помеѓу Министерството и универзитетот и како што веќе тоа го најави деканот, она што од тука денес го нотираме е новиот проект кој што започнува помеѓу Министерството и самиот универзитет и факултет, и во тој контекст би сакал да истакнам дека заеднички презимаме активности за организирано производство на безвирусен посадочен материјал за семенски органски компир што ќе придонесе за намалување на увозот на, како што беше потенцирано и од деканот, семенскиот и меркантилниот компир, нешто што навистина сме зависни. Активностите на кои што работиме во овој дел, освен на примарното производство на органски компир, се однесуваат и на изградба на
производствени на складишни капацитети, лабораторија за добивање на здрав материјал, изголемено производство на семенски органски компир, склучување на договори со земјоделските здруженија и други активности. Тимовите на двете клучни институции веќе на терен ги работат сите овие активности во претходниот период и денеска тука ќе направиме соодветен пресек. Со овој проект ќе направиме и споредба на досегашните испитувања со нови испитувања во на поголем број на сорти со можности за зголемување на приносите и знаоѓање на домашни автоктони популации. Особено е значаен за нашето земјоделство фокусот на во овој дел и на вистина ќе бидеме фокусирани заеднички со факултетот да работиме во тој правец и да ја продолбочуваме нашата соработка и на овој и на многу други проекти. Техничката поддршка која што ја дава Министерството, односно Програмата за рурален развој, ја започнавме во 2018 година со објавување на низа на јавни повици за истражувања, за публикации, за анализи, за стратегии. Како резултат на таа техничка поддршка, во моментот започна да се работи на новата национална стратегија за земјоделство 2021-2027 година. Се работат низа на стратегии и анализи каде што ќе бидат вклучени сите професори, науката, која што особено битна да биде дел од сите овие процеси, да влијае на креирањето на политиките и на мерките на програмите, особено со самото отварање на поглавијата во период на креирање на нашата нова стратегија, но и предносењето на новата заедничка земјоделска политика на Европската унија со која што мораме да се согласиме. Така да неизбежен дел ќе биде науката вклучена во сите овие процеси кои што ги отворивме.